Бугарија сними филм за бугарската хероина Мара Бунева. Овој документарец следниот месец ќе има премиера и тоа токму кога се одбележува годишнината. Бунева, бугарите ја сметаат за свој херој и секогаш одбележувањето на плочата посветена на неа се случуваат инциденти. Не се знае дали филмот ќе има премиера и во Македонија. Според договорот за добрососедство, Македонија не смее да снима филмови со лица поврзани со својата историја и ликови, ако претходно тоа не биде одобрено од Бугарија.